Вести во 18 часот. Добар ден. Постои политичка посветеност за интензивирање на регионалната соработка на земјите од Западен Балкан и продлабочување на економската соработка. Е пораката на премиерите на државите од регионот од неформалниот самит што се одржува во Драч, меѓу кои е и премиерот Зоран Заев. Македонскиот премиер најави дека до крајот на годината медијаторот Метју Нимиц ќе излезе со нови идеи за спорот со името. Нови предлози за името од медијаторот Метју Нимиц очекува Заев до крајот на оваа година. Убеденоот и позитивниот однос кој Македонија го има со земјите од регионот, ќе помогне при решавање на деценискиот спор со Грција. Ко остановам на очекувањето на решавање на проблемот низ диалог, воден секако од Обединетите нации преку Метју Нимиц. Очекувам дури до крајот на годината, почетокот на идната година, да има нови идеи од Метју Нимиц за решавање на овој проблем, но сум убеден дека позитивниот амбиент кој што постои во целиот регион, позитивниот однос на Македонија со сите земји во регионот, така и со Република Грција, може да бидат само од полза, дури и за решавање на вака чувствително прашање. Посредбата со премиерите од Западно-Балканската шесторка, Заев велиот и постои позитивна клима за регионална соработка и евроинтегративен напредок на земјите од регионот. Разговаравме за прекрасни мерки како што е проширувањето можеби на роамингот од Европската унија или барем, не знам, роамингот да го воспоставиме бесплатен во делот на земјите од Западниот Балкан, Светска банка беа номинирани идеи во делот на услугите, во делот на производството, не знам, заеднички пакерај центри, дистрибутивни центри на производи кои што ќе ја зголемат заедничката понуда пред западните земји, или делот на услугите, како што напомена луѓето од Светската банка, во медицината, во дигиталната технологија или слично. Сето тоа навистина треба да го направи посилен економски регионот, а со тоа и поблиску до Европската унија. Интензивирањето на регионалната и економска соработка на земјите од Западен Балкан ќе придонесат кон подобрување на квалитетот на живот на граѓаните. Ова поздравувајќи ги напорите на балканските земји, го порачал еврокомесарот Хан и заменик председателот на Светска банка Милер на самитот во Драч. Создавањето регионална економска зона која ќе го поттикне економскиот раст и ќе создаде нови работни места е клучниот приоритет за земјите од регионот. Регионалната економска интеграција не е и не треба да се гледа како алтернатива за членство на земјите од Западен Балкан во Европската унија, туку како корисно дополнување во интерес на сите. Денешната средба во Драч беше посветена на регионалната соработка како необходен дел од перспективата на Западен Балкан за пристап кон Унијата и на акцискиот план за регионална економска зона, договорен во јули на самитот во Трст, Италија. Брисел е задоволен што Македонија и Србија на мирен начин го решија проблемот со амбасадата. Еврокомесарот за проширување Јоханес Хан вели дека ова е доказ дека регионот е подготвен за интегрирање во Европската унија. За проблемот со Србија, Заев во Драч разговараше со неговата колешка Брнабич. Се договориле во ноември двете влади да имаат заедничка седница. Брзото решение на дипломатскиот проблем помеѓу Македонија и Србија укажува дека постои позитивен развој во регионот, изјави еврокомесарот за соседска политика и проширување Јоханес Хан при денешната средба на премиерите на државите од Западен Балкан од неформалниот самит што се одржува во Драч, на кој присуствува и тој. Според Хан, проблемот се појави и е решен брзо, што немало потреба од вклучување на Европската унија. Eager to hear a little bit more about, so to say, what's behind it. But in any case, it's good that there is already a trustful relationship between the leaders of the two countries to have a very quick phone conversation. На самитот во Драч се видоа двајцата премиери. Заев и Брнабич разговарале за последниот проблем меѓу Македонија и Србија. Брнабич го поканила македонскиот премиер Заев да ја посети Србија во ноември. Предвидено е тогаш двете земји да имаат заедничка владина седница. Двајцата премиери разговарале и за прашањето за влез на Косово во УНЕСКО. Знам дека нема апликација за Косово и оваа година навистина ова прашање нема да се дискутира. Јас се надевам во моментот кога ќе се дискутира, ќе имаме навистина по соодветни, можеби подобри околности на ова прашање. Регионот мора да гледа само позитивно со перспективи на напред, а никако да дава причини било кој од земјите за нарушување на меѓусоседските или на регионалните односи на земјите. Навистина сме единствени во она што значи интерес на граѓаните на целиот регион на Западен Балкан. Покрај интересот полноправно членство во Европската унија, ние имаме многу поголеми интереси или исто толкави интереси, а тоа е да го напредиме економскиот квалитет на живот на граѓаните.
Razgovarali smo naravno i o tome i danas smo na istoj liniji, a to je da je Makedoniji jako važno prijateljstvo sa Srbijom i da će to biti jedan signal jačeg prijateljstva, jačeg veze sa Srbijom, tako da očekujem da se to pitanje ne otvara. За дипломатскиот скандал со Српската амбасада вчера се разговараше во Ниш. Двајцата министри за надворешни работи Никола Димитров и Ивица Дачик отворено зборувале за сомнежите на Белград, дека нивните дипломатски представници биле прислушувани и следени од разознавачки служби. На средбата во Ниш, која се смета за клучна, и двете земји се заложија дека во целост ќе ги истражат сите сомнежи. Грчките медиуми со остри тонови за грчките ракомитарки што одлучија да не го одиграат над преварот со Македонија. Весникот Танеа уште поголеми критики упатува до грчкиот председател, што овој потек го награди со ордени за ракометарките. За грчките медиуми ова е самоубиство. Самоубиство на логиката во истоимената колумна новинарот Илијас Канелис од Танеа ја карактеризира одлуката грчките ракометарки да не го одиграат над преварот со нашата земја, упатувајќи остри критики за заземениот став. Каде живеат надлежните за спортот, мислеа дека ќе играат со вонземјани. Не учествувале досега на меѓународен настан да видат што се случува со спортистите од оваа земја. Не ја почувствувале иронијата на странците за несватливата грчка обсесија. Се прашува новинарот во колумната во однос на одлуката на стручниот штаб на ракометната репрезентација да не го одигра над преварот со Македонија поради присуството на маички со нашето уставно име. Илијас Канелис во колумната го критикува и потегот на грчкиот председател да ги прими членовите на репрезентацијата. Надлежните за кадетките преферираа херојско самоубиство на логиката. Ова самоубиство одбра да го награди председателот Прокопис Павлопулос, кој ги повика спортистките и членовите на федерацијата за да им честита, бидејќи за зеле одговорна позиција и бла бла бла. Одговорна позиција е напуштање на битката. Жал ми е, но одлуката за повлекување на екипа од грчки интерес од надпревар не е дозволена ниту од символични причини, коментира новинарот, потенцирајќи дека во спортот се бориш за да го победиш противникот, а не се откажуваш за да се увериш дека си најдобар. Канелис во колумната, која е објективна и една од ретките во Грција од ваков тип, кусо прецизно и реално го отсликува ставот на официјална Атина. Заглавени во нашиот свет, доста често ја изразуваме нашата гордост што постигнавме постоење на една мала земја на нашата северна граница, која Обединетите нации ја признава под привременото име поранешна Југословенска Република Македонија. Се правиме дека не знаеме дека речиси во целиот свет оваа земја ја нарекуваат Македонија. Доволно ние што ние можеме да ја викаме Фиром или БРМ. Така ние ги решаваме националните прашања, создаваме непријатели, потоа ги задржуваме, прифаќаме едно привремено решение во исчекување дека еден ден ќе бидеме толку силни што ќе ја наметнеме нашата обсесија, пишува новинарот. Колумната најде на критики во делот грчките медиуми, а некои ја коментираа како барање на весникот Танеа до официјална Атина да ја признае Македонија под уставното име. За вестите на Канал 5 од Атина, Сања Ристовска. Премиерот Зоран Заев, одговарајќи на новинарско прашање, рече дека очекува во септември собранието да го донесе законот за јазици. Се надева дека ќе учествуваат и пратениците од ВМРО да помене. The government adopted law and put to the parliamentarian procedure the beginning of September. As I know, the parliament will discuss about that. I only expect and once again invite the opposition to confirm that law, because those issues who was discussable if it's online of the constitution or not are out of that law. And after the voting of the law, the Venice Commission from the European institutions and our constitutional court also will have a challenge to comment of those things who are not part of the law. Really, the new law connect our citizens. We want to improve the law by the article of our constitution, because it's right of our citizens in a way of building one society for all citizens in our country. Председателот на ВМРО-ДПМНЕ Никола Груевски денеска беше во посета на Охридско-Струшкиот регион. На новинарско прашање одговараше за политиките на владата и најавеното зголемување на платите. Првиот месец по доаѓањето на СДСМ на власт, тоа е јуни, наместо зголемување на просечната плата, нели Зоран Заев ни кажуваше дека просечната плата ќе порасне на 500 евра, имаме 0,7% намалување во јуни во споредба со мај. Значи, само во еден месец, во месец јуни, во споредба со мај,
Брутоплатата се намали за 0,7% според официјалниот податок на Заводот за статистика. Тоа укажува дека ветувањата се една работа, но она што се случува подоцна во реалноста и на терен, кога доаѓа СДСМ, е друга работа. Не само што нема зголемување на просечната плата од 500 евра, туку започна и тренд на намалување. По подолг период, просечната плата во Македонија од еден во друг месец се намалува. И тоа е загрижувачки податок. Уште позагрижувачки е фактот што наредните месеци, јули, август, нема ништо што се случува во Македонија, што ќе даде надеж и ветување дека ќе продолжи, односно дека ќе започне зголемување на просечната плата. Со мир, чисто срце и душа помолете се на големиот христијански празник Богородица. Верниците се подготвуваат за бдеење. Радувај се, почествувано со величественото доаѓање на Синот Твој и Бог кај тебе. Владата предводена од СДСМ покрај враќањето на ефтината дневна тарифа на струјата со која што на граѓаните им се овозможува заштеди и пониски сметки за струја, покрај укинувањето на радиодифузната такса ги намалува и катастарските трошоци до 50%, рече на денешната пресконференција под претседателот на СДСМ Благој Бочварски. Од 1 септември се укинува плаќањето за повторно поднесување пријава во Агенцијата за катастар. Со најновата мерка на владата, граѓаните кои од страна на катастарот се одбиени заради постоење некаква грешка, независно од која страна, при повторното поднесување на пријавата нема да плаќаат надомест. Се намалуваат трошоците за живот на граѓаните на Република Македонија. Владата предводена од СДСМ покрај враќањето на ефтината дневна тарифа на струјата со кое што на граѓаните им се овозможуваат заштеди и пониски сметки за струја, покрај укинувањето на радиодифузната такса, ги намалува и катастарските трошоци за 50%. Дадените ветувања и зацртаните реформи во интерес на граѓаните се реализираат и го олеснуваат животот на граѓаните. Парите се враќаат назад кај граѓаните. Еден од механизмите е и намалувањето на катастарските трошоци до 50%. Дополнително, од 1 септември ќе стартува укинувањето на двојното плаќање во случај кога некој одбиен предмет по пријава на странка треба по втор пат да се поднесува. Станува за 100% олеснување на граѓаните, деловните луѓе и останатите корисници на катастарските услуги. Досега во случај кога некој предмет по пријава на странка беше одбиен заради постоење на било каква грешка, независно од било која страна, граѓаните беа принудени при повторно поднесување на предметот по втор пат да ги плаќаат веќе платените такси. Од владата најавуваат дека намалување на катастарските трошоци ќе има и за другите услуги, како што се вадење на историјат, потврда за имотна состојба, промени и запишувања во катастарот на недвижности. Заради децентрализација на услугите и овозможување на полесен пристап и поголема достапност за граѓаните, дел од овластувањата ќе се вратат назад кај геодетските фирми. Очекувањата се дека ќе се зголеми конкуренцијата, а со тоа и квалитетот на услугите што ги добиваат граѓаните. Се намалуваат трошоците за живот, повеќе пари остануваат во семејните буџети. Владата предводена од Социјалдемократскиот сојуз на Македонија покажува како вистински се води грижа за потребите на граѓаните. Од владеачката партија велат дека зацртаните реформи и дадените ветувања се исполнуваат, се со цел намалување на трошоците за живот. Со најавената либерализација на пазарот на увозот на електрична енергија, сметките за струја што ќе ги добиваат граѓаните ќе бидат повисоки. Тоа ќе го почувствуваат сите, бидејќи покачувањето ќе изнесува најмалку 20%, велат од ВМРО-ДПМН. Либерализацијата на пазарот на електрична енергија ќе биде нов голем удар по буџетот на граѓаните. Удар од кој ќе имаат корист само лоби групи кои се блиски на Социјалдемократскиот сојуз и кои поседуваат енергетски компании кои се занимаваат со трговија на електрична енергија. Не е точно дека ќе поскапе струјата. ВМРО-ДПМН продолжува секој ден да шири лажни вести, реагираат од СДСМ. Огромна е паниката што влада е во ВМРО-ДПМН затоа што се обелоденуваат криминалите што се правеле во енергетските компании. Граѓаните ќе видат какви криминали и од колкав обем
финансирале преку сметките за струја. Со користење на ефтината дневна и викенд тарифа на струјата, граѓаните ќе имаат можност да заштедат и со тоа ќе имаат пониски сметки за струја. Владата на СДСМ ги врати придобивките од ефтината дневна тарифа за секој граѓанин, која што беше укината од ВМРО-ДПМН. Реагираат од владеачката партија. Владата предводена од СДСМ ја исправа неправдата која што претходната власт на ВМРО-ДПМН им ја направи токму на најранливите категории на граѓани со укинувањето на дневната ефтина тарифа на струја. Граѓаните повторно нема да мора да ги чекаат доцните ноќни и утрински часови за да ги завршат домашните обврски и да вклучат некој електричен апарат за таа цел. Покрај во ноќните и утринските часови, граѓаните одсега ќе имаат можност да користат ефтина тарифа. Немајки што да украдат од станот што го обиле, крадци го запалиле домот на едно штипско семејство. Ја искршиле балконската врата, влегле во станот, го пребарале, а потоа и го запалиле. Од МВР апелираат пред да ги напуштат своите домови граѓаните да превземат необходни мерки за заштита од кражби. Овој зачеден ѕид над прозорец е сведок за бесот на крадците кои по интензивното пребарување не нашле ништо вредно за крадење и на крајот доче и лутина го пожариле станот. Во ранните утрински часови на улица Партизанска број 6 имавме дојава за пожарен стан. На лице место излезено едно возило и 4 пожарникари. Откако е локализиран пожарот, вратени се во 5:20. Материјална штета има, но не утврдена. Според полицискиот билтен, во текот на ноќта, непознати сторители со употреба на сила и со одветен алат ја искршеле балконската врата, влегле во станот, го пребарале, а потем и запалиле. Среќа во несреќа е што пламените јазици не ги зафатиле останатите катови од двоспратната зграда, која што е релативно стара. Нема бетонска плоча, таа е на греди и кредитите не се опожарени. Од полицијата денеска со апел до граѓаните како може да се спречат вакви слични обеди за кражба на нивните домови. Апелираме до сите граѓани пред да ги напуштат своите домови, да ги преземат сите необходни мерки за заштита на истите од кражби, односно да ги заклучат влезните врати, вратите од терасите, балконите, гаражите и подрубните, сите вредни предмети да ги внесат и заклучат во соодветна просторија, да ги остават внатрешните и надворешните светла вклучени и да го остават клучот на соседот на кој му веруваат. Ова е прв ваков неуспешен обид за кражба во Штип. Летово штипската полиција бележи над 10 кражби во празни куќи или станови. Повеќето од нив полицијата ги расветли со фаќање на крадците и враќање на дел од украденото на собствениците. Тексас го преживеа Харви. Сега се соочува со рекордни поплави. Пожарот над Македонска Каменица, што започна од местноста Валичарско Мало, е ставен под контрола, но тој се уште е активен. Според информацијата од ЦУК Делчево, првичната проценка е дека со пожарот е зафатена површина од околу 70 хектари висока борова шума. Во огаснењето на пожарот од вчера попладне и денеска учествуваат два авиона од Дирекцијата за заштита и спасување. Исто така има и голем број доброволци од местното население, екипи од ЈП Подружница Голак Делчево, од јавното предпријатие Камена река, како и од противпожарната единица од Македонска Каменица, Делчево, Кочани и Виница, но и од јавното предпријатие Брегалница, Делчево. Истакнува Драган Балас од ЦУК Делчево. Тој додаде дека на барање на општината и според првичната проценка за опасноста од пожарот, кој почнал да се шири кон селото Цера и поради непристапниот терен, биле повикани да интервенираат и авионите од ДЗС. Земјотрес со интензитет од 4 степени според европската макросеизмичка скала е почувствуван синоќа во 22 часот и 34 минути во Охрид и во Ресен, соопшти сеизмолошката обсерваторија при Природно-математичкиот факултет во Скопје. Епицентарот на земјотресот бил на 10 километри западно од Охрид. Со мир, чисто срце и душа, помолете се на големиот христијански празник Богородица. Со порака, монахињата Перпетуа од манастирот Богородица кај Матка. Од утре вечер во храмот започнува бдеење за големиот ден. Во манастирот е чудотворната икона која многумина ги направила срекни. Радувај се, израдувана мајко на царот. Радувај се, небесна царице, мајко на Бога и Господ, на небото и на земјата. Радувај се,
почествувана со величественото доаѓање на синот твој и Бог кај тебе. Утренска молитва на монахињата Доротеја во манастирот Богородица кај матка. Матка, местото на зачнување на преубава природа, но и папокот на светоста, место со многу цркви, за верниците вистински мир и спокој. Во манастирот се подготвуваат за големиот празник, 28 август, упокојувањето на Богородица. Верниците се молат пред неа за здравје и среќа, но колкумина знаат која е Богородица, каков живот имала. Монахињата Перпетуа со посебно внимание раскажа за светицата. Посебно за незиниот лик пишувал Свети Дионисий Ареопагит. Та 9 години пребивала во храмот Соломонов во молитва и тихување. Се смета дури во сон се молела, постојано се молела и затоа таа е првиот исихас, првиот тихувател во за монаштвото, да речеме, почетник на исихастичкиот живот, се смета Пресвета Богородица. Во црквата има подарок од чудотворната икона на Богородица. Со молитвите, болните оздравуваат, на несрекните им се враќала на смевката. Еден од монасите од манастирот Дохерх, добивме реплика на чудотворната икона Брзопослушничка, на која што икона исто, значи, многу чуда се случувале. Едно од чудата е и на некое момче од Струмица, кое што било глувонемо, мислам, сега не сум сигурна, прозборело. Од утре во овој манастир почнува чествувањето за големиот празник Голема Богородица. Од манастирот велат дека ќе има вдејење и ручек, но верниците треба да знаат дека молитвата, мирот и тихиот глас за овој ден се најважни. Брисел ќе помага во градењето на стабилноста на Западен Балкан. На трибина во Охрид се дебатираше за начините како Македонија што поскоро да се интегрира во НАТО и во Европската Унија. НАТО и ЕУ ќе помагаат во градење на стабилноста на Западен Балкан. Ние сакаме да ја видиме Македонија како дел од Европската Унија, но тоа зависи од самата земја која треба да работи напорно и од останатите земји членки, беше истакнато на денешната работилница на тема соработката помеѓу НАТО и ЕУ во проектирањето на стабилност за Западен Балкан, што деновиве се одржува во Охрид. Macedonia has a lot to do. Македонија навистина треба многу да работи, имаше подеми и падови, но на Македонија има многу паметни луѓе кои што знаат што сака, знаат да работат, се покажуваат истрани и мислам дека добро ќе се справат со проблемите, но сепак треба да продолжат да поработат понатаму и веројатно ќе дојде до очекуваниот резултат. Полека се затвораат отворените прашања. После договорот со Бугарија, позитивен напредок бележат и меѓуетничките односи во земјава. Останува само прашањето со името, сметаат дел од експертите. Your country has met the criteria. Вашата земја направи политичка одлука да стане дел од НАТО и ЕУ. Но и од другата страна е политичка одлука на 29-та земја, дали Македонија, како Македонија, под кој име и како ќе стане дел од НАТО клубот. Јас мислам дека постои времената спогодба и таа може да се искористи како рамка да влеземе во НАТО под референцата поранешна Југословенска република Македонија, меѓутоа за тоа секако дека ќе треба силен притисок од НАТО, особено од нашите пријатели Соединетите Американски држави, за да се најде соодветно решение кое што ќе ги задоволи двете страни. Земјите од Западен Балкан се соочуваат со бројни безбедносни закани, како миграции и регрутација за тероризам. Влезот во НАТО е единствениот пат за заедничко надминување на сите безбедносни проблеми. ВМРО-ДПМН остави хаос во здравството, а актуелната влада работи на санација на штетите. Соопшти денеска СДСМ. Владата, предводена од СДСМ, ги санира штетите од хаосот, што ВМРО-ДПМН Никола Тодоров ги направија во здравството и предизвика штета на здравјето на граѓаните. Во фокусот на промашените политики на ВМРО-ДПМН, 11 години беа криминалните апетити на Никола Груевски и неговите соработници, а не граѓаните, наведува СДСМ.
ДПСМ. Според партијата, наместо модернизација на здравството со расипничкото и криминално трошење на парите во МРО-ДПМН, ги остави клиниките во долгови без основни услови, со дефицит на специјалисти, кровови што протекуваат, со неупотребива опрема. Владата предводена од СДСМ ќе продолжи посветено да работи на санација на направените штети и на подобрување на условите во здравството во интерес на сите граѓани, стои во соопштението на СДСМ. Владата на СДС ги троши парите на граѓаните без милост и расипнички управува со државната каса, обвинуваат од ВМРО-ДПМН. СДС, за да може да се расфрла со парите на граѓаните и да троши по 20 милиони евра за патни трошоци и партиски вработувања, за само 87 дена ја задолжи државата за неверојатни 145 милиони евра, а од државните резерви стопи 177 милиони евра. Популарната Соник вечерва настапува на широк со какво рамките на Битфест, како дел од Белата ноќ. Таа е пејачка, диджеј, продуцент и композитор, а музичкиот свет ја препознава како еден од највозбудливите артисти на денс сцената со потполно автентичен звук. Песната Sky обезбеди и почесно место во Гинисовата книга на рекорди. Популарната Соник вечерва ќе настапи пред битолската публика во рамките на манифестацијата Широк со какво било, како дел од Битфест. Публиката која што традиционално во голем број доаѓа на овој настан, кој се одржува седма година поред, ќе може да ужива и во изведбите на данските диджеи Робен Мастер и Микел Олцен, како и диджеј Рикардо од Битола. Два дена сум во Битола и гледам дека ова е прекрасен град со прекрасна публика. Многу слушав за големата забава на Широк со какво било и многу ми е мило што сум поканет да настапам тука во Битола. Верувам дека и вечерва ќе понудиме одлична забава. Белата ноќ реално е настан што цела Битола го чека. Значи, на голем настан во градот убедливо. Репертоарот, комерцијална преработка, хаус, преработка на комерцијални хитови. После Соник мојот сет ќе биде еден сат. Очекувам да има многу забава, затоа што Битола знае да слуша добра музика, знае да се забавува. Организаторите велат дека не било лесно да се обезбеди звезда од типот на Соник. За вечерва најавуваат добра забава. Годинава носиме на вистина светско име, кое што на Балканот било, да речеме, во последните 15 години само еднаш. И ја имаме честа, пак ќе спомнам, да ја имаме во Битола. Навистина, тешко е да се обезбеди едно такво име ради многу повеќе причини надвор и од буџетот. Со Белата ноќ во Битола завршува и културното лето Битфест, каде годинава настапија голем број уметници од 20 земји и беа понудени над 200 културни содржини. Миливоје Јанковски и Венера Крлиу Ханџиски се добитниците на наградата Мајка Тереза за 2017 година за особено значајно стварување во областта на хуманоста и човечката солидарност и за поттикнување и унапредување на меѓусебното разбирање и развој на соработката, како меѓу народите, така и меѓу припадниците на различните заедници, култури и вери. Со последно задоволство и чест ми падна мене да добием оваа награда за Мајка Тереза 2017 година како плод на долгогодишна работа во куќата на хуманоста, тоа е Црвениот крст на Република Македонија, и достојно продолжение на хуманите дела на Мајка Тереза. Знаеме ние што значи хуманоста во одредени случаи, ги доживеавме како град Скопје, посебно земјотресот 1963 година, кога после солидарноста на целиот свет, Скопје стана град на солидарноста. Наградата лично за мене, како и за Универзитет Американ Колеж Скопје, има многу големо значење. Ова е само еден потик да и мотивација за понатака продолжиме со нашите хуманитарни активности и да помагаме на сите загрозени семејства. За мене лично има многу големо значење поради тоа што од многу мала се налагам за да помагам на сите оние кои ми е потребна помош и се надевам дека така ќе продолжам и во иднина. Лицата со пречки во развојот од земјава за прв пат заиграа бочија. Велат упатените дека оваа игра има исклучително позитивен ефект врз развојот и социализацијата на овие луѓе. Проектот за примена на оваа спортска активност е финансиски поддржан од УНИЦЕФ.
поминат поен за време на рекреативниот надпревар во Бочија. Во незиното секојдневие нема многу можност за ваков вид на активности кои влијат пред се за подобрување на емотивната состојба на лицата со хендикеп. Дека инклузијата на лицата со попречености значи многу за нив, ни сози потврди и мајката на Билјана. Мислам дека ова беше многу добар начин да се активираат децата и мислам дека многу им е задоволство, големо задоволство. Верувајте, на вистина е многу радосна ќерка ми која оди. Лицата со попречености од Велес, Кавадарци, Делчево и Виница. Денеска го одиграа првиот надпревар во Бочија. Играта се игра со топки, а лицата со потежок инвалидитет употребуваат и асистивни предмети. Во 84-та година е воведена на параолимписките игри и според анализите поттикнува исклучителна атлетска терапија. Се развила чувство на победа, на среќа, меѓутоа и непријатни чувства на тага кога ќе се заоби. Меѓутоа сето тоа има задача да го стимулира развојот и да ги подобри квалитетите на живот на овие лица, затоа што преку една форма на инклузија тие ќе можат да бидат видени, слушнати, дека тие нешто можат да направат и ако станува за надпреварувачко ниво. Спортските активности во земјава се реализираат со поддршка на УНИЦЕФ. Благодарност до УНИЦЕФ кој што еве се одважија и го направија првиот чекор за да не поддржат во една ваква акција и се надевам дека на тој начин конкретно пак лицата со церебрална парализа кој што секогаш беа ставани настрана заради нивната тешка физичка состојба, сега е моментот веќе да испливаат на површина и ете да се докажат дека на вистина и тие можат да спортуваат и да бидат дел од спортските настани. Оваа игра успешно ги интегрира лицата со телесен хендикеп во спортските случувања во повеќе од 50 земји во светот. А од Сдруженијата се надеваат дека и земјава наскоро ќе добие успешен тим кој еден ден ќе заигра на параолимпијада. Ураганот Харви ја погоди американската држава Тексас со ветрови што достигнаа и до 215 км на час. Бурата, која се смета за најсилна во последниве 12 години, загуби на брзина, но сега се заканува да предизвика големи поплави. Американскиот претседател Трамп потпиша указ за прогласување состојба на природна катастрофа. Тексас го преживеа првиот налет на ураганот Харви, кој со ветришта и до 215 км на час го зафати крајбрежјето. Најсилната бура во последниве 12 години од четврта категорија во меѓувреме падна на втора, но според американските власти опасноста е далеку од завршена. Харви се очекува да донесе рекордни количини дожди да предизвика големи поплави во повеќе области на сојузната држава. Овој ураган може да биде поопасен од многу други, не поради јачината на ветриштата, туку поради евидентната опасност да предизвика рекордни поплави, какви не памети Тексас. Мораме да останеме будни и подготвени на се. Ова е многу комплицирано невреме, зашто има многу непредвидливи особини. Десетици илјади жители на јужниот дел на Тексас се евакуирани од вкупно 7 окрузи. Вчера долги колони автомобили заминуваа кон северните делови или во локалните прифатни центри. Илјадници домови се без струја, а продавниците без залихи. Одиме било каде само да е безбедно. Немаме пари да заминеме од градот. Обезбедивме вреки со песок и храна за цела недела. Продавниците немаат вода ниту храна. Авионските линии се хаотични. Штетите на Харви се уште не можат да се проценат, но се очекува некои области да немаат услови за живот со недели. Председателот Доналд Трамп потпиша указ за прогласување природна катастрофа, со што ќе се овозможи бесплатна државна помош за најлошо погодените. Харви се смета за најсилен ураган што ги погодил САТО 2005-та, кога разорните Катрина и Вилма однесоа над 2000 жртви во Њу Орлеанс и Флорида. 8 луѓе загинаа во тешка сообраќајна несреќа што се случи на автопат кај англискиот град Ньюпорт Пегнел, 80 км од Лондон. Во несреќата учествувале два камиона и комбе, кои се целосно уништени. Повредени се уште 4 лица, меѓу кои и дете. По несреќата уапсени се маж и жена кои биле во комбето и кои се осомничени дека ја предизвикале трагедијата. Кај мажот било откриено големо количество алкохол во крвта.
Американската војска соопшти дека Северна Кореја испалила три балистички ракети со краток дострел од покраината Гвангвон, кои летале и 250 километри и паднале во Јапонското море. Ракетите се лансирани во момент кога 10.000 американски и јужнокорејски војници учествуваа во заеднички воени вежби, на кои Пјонгјанг гледа како на висока провокативна проба за инвазија на севернокорејската територија. Во меѓувреме, јапонските власти соопштија дека нема простор за паника и дека ниту еден балистички проектил не стигнал до јапонските територијални води или до економските зони. Информиран сум веднаш по лансирањето дека нема директни последици по безбедноста на Јапонија, изјави јапонскиот премиер Шинзо Абе. Почина терористот кој синоќа беше застрелан од полицијата во Брисел и кој предходно со мачета напад на војници. Белгиското обвинителство го оцени инцидентот како терористички напад. Се работи за 30-годишен сомалиец кој починал во болница. Тој предходно не бил познат на полицијата како лице поврзано со тероризам. За време на нападот извикувал Аллаху Акбар. Нападнатите војници се полесно ранети, едниот е на лицето ранет, а другиот на раката. Белгија го зголеми бројот на војници на улиците по минатогодишниот терористички напад во кој беа убиени 30 луѓе. Маш е уапсен синоќа во Лондон откако нападнал полицајци пред Бакингемската палата. Како што соопшти лондонската полиција, двајца полицајци се здобиле со полесни повреди додека го апсале осомничениот. Инцидентот се случил околу 20 часот по локално време, кога полицајците го сопреле мажот кој се движел со нож во раката во областа околу Бакингемската палата и таму е зголемено обезбедувањето. Кралицата Елизабета II не била во палатата за време на инцидентот. Таа вообичаено во август е во својата резиденција во Шкотска заедно со членовите на кралското семејство. Следното информативно издание се денот во 5 минути во 22 часот. До тогаш имајте пријатна вечер.